Министерските мандати на Оливер Спасовски во МВР и Фросина Ременски во Труд и Социјала завршуваат кога Државната изборна комисија ќе ги соопшти официјалните, конечни резултати од гласањето. Покрај министерските завршуваат и мандатите на дополнителните заменици министри, вели универзитетскиот професор Митко Гажовски. Додека ние немаме конечен број на мандати на политичките партии, ние не можеме да го затвориме избирачкиот процес и не може да го констатираме бројот на пратеници кои што ќе го добијат политичките партии во собранието. Во договорот кој на 20 јули годинава го постигнаа четирите политички партии, а потоа беше преточен и во измените на Законот за влада, јасно се наведува. Законот за влада ќе биде изменет со цел мандатот на сите министри и дополнителните заменици министри кои се избрани согласно договорот од Пржино да заврши на денот кога Државната изборна комисија ќе ги потврди официјалните резултати од изборите. Гаджовски уште додава и дека во рамки на изборниот процес влегуваат и приговорите за нерегуларности, од што може да дојде и до прегласување, и се додека тие не завршат, изборите не можат да бидат прогласени за завршени. Со оглед на тоа дека имаме ситуација во која што се уште течат роковите за жалба и има можност да резултатот кој што е првичниот резултат кој што е соопштен биде изменет, сметам дека се уште тие треба да останат на функциите, односно се до нови момент дека немаме ние конечни резултати, тие би требало да извршуваат задачата на која што сте поставени согласно договорот од Пржино. Министерските и заменишките позиции според договорот од Пржино имаат мандат да обезбедат исклучување на било какви злоупотреби пред и за време на изборите. Функцијата министри до формирањето на новата влада, по заминувањето на Спасовски и на Ременски, треба да ја преземат актуелните заменици министри во МВР Агим Нухил и во Министерството за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими.